Дики, добре дојде, голема е честа да си тука на гости. Благодарам за поканата. И мене ми е чест и задоволство, апсолутно, да бидам твој гостин, пошто си ми добар френд пред се и колега и сестран и многу способен уметник. Фала, фала. Кажи ми, дали е товар или е бенефит да бидеш дел од музичката династија Тавитјан? Ти благодарам сега за комплиментот. Па види, едното и другото, во секој случај. Значи, има своји придобивки, низ текот на животот и кариерата што која има поминато, донесе доста предизвици, доста и придобивки, како што реков. Според мене, најреално кажано, балансирано е, колку што е минус, толку е плюс, дефинитивно. Значи, го прифаќам тоа како такво и окей. Немаше некои притисоци да се бавиш со ова што се бавиш? Па, тоа е повеќе на несвесно ниво, можеби, бидејќи уште како мал идев на турнеи, значи бев бебе практично, несвесен за себе. И по играта на случајот морав да бидам носен по турнеи, нели. Слушам бубњеви, гитари, гласни и сите тие ствари. И сакал не кел, едноставно околу мене се беше музичко опкружување и како растев и се развивав и опкружен со инструменти дома, нели, со луѓе од музичкиот бизнис и свет, некако природно на некој начин, ако можам така да кажам, се наметна и тоа да биде моја професија. Значи, почнав со чукање, лупање на разни ствари, значи, имавме тапани дома и бубњи, се, но пред се беа тенџириња некои, така, било какви перкусивни инструменти, подоцна и на тапани, дури и студирав меѓу другото тапани, Да, знам. но клавирот е мојата љубов. Значи, тука се најдов хармонски, значи, импровизацијски и тоа творењето на музиката, креирањето повеќе ме привлече некако. Се разбира, брат ми после Интересно е што и во самиот Леп и сол, многу од луѓето внатре, особено твојот татко, нели, и овој Кокан, се мултиинструменталисти и било прашање кој што да свири. Да, да, да. Одлуката паднала, ај ти ова, ја ова. Интересно е што вашата фамилија сите сте виртуози на повеќе инструменти. Ај ќе се погоди некогаш еден човек, па ај можеби уште еден. Тоа кај вас, тоа е она. Да, некако така испаѓа. А и кој што спомни бендов, значи не е само кај нас, значи и нашата околина е така, има мултиинструменталисти, талентирани луѓе. И самиот ти си, ја мислам, ти свириш повеќе инструменти, режираш спотови, правиш фантастична музика. Тоа мислам дека е состојба на од Бога што ни е дарена и која се употполнува со интелектот наш и, значи, природно ти скачаат. Значи, зашто да го направам ова ако можам, зашто да не посветам внимание на ова ако можам? Мислам дека тоа е еден благослов во секој случај, што е на нас да го канализираме и да видиме што, како да го направиме тоа да биде позитивно. Кога беше она огненото крштевање на голем стејџ? О, сега тоа беше. Па практично кој да се сети, ја од мали години сум со музика на сцени, на проби, повеќе проби имам во животот него концерти, што се вика. Иако имам над 500 концерти со Гаро низ малтене Европа, цел свет и тука нормално. Но што знам, мислам дека со групата Paramecium можам да кажам дека официјално на сцена излегов некој пред околу 90-те, 91-ва можда така, можда пред, не сум баш сигурен. На свои колку години? Па колку години сум, ако сум 77 роден, са кој не можам да израчунам моментално. Али доста мал бев, знаеш, и ми беше интересно, имав и друг клавиатуриста беше у бендот, ја имав Fender Rhodes. Значи тоа беше еден електричен клавир, легендарен е, и ми беше пасија да го имам. Тогаш го земав и со тоа настапив, тоа беше практично прв официјален концерт, баш концерт, знаеш. И ми беше фантастично, значи возбуден бев, пошто беа фантастични музичари, Мицанов беше, Да, така, Мицанов, Кучкар. Кучкар Салевиќ. Е, тоа се тогаш беше легенди. Зозо у гитара? Зозо мислам дека беше, да. Мислам прво дека беше Зозо, после Игор. Да, беше Зозо, тачно. Да. Тоа беше екипата. Јованче беше на клавиатури, Арсовски од Штип, Гаро, нели, сениор, Гаро Џуниор исто беше тука. Така да, тоа се некои почетоци, нормално други сешни свирки, проекти со колеги, Дали нели, откривањето на сите тие тајни Али у мојата музиката меморија, да речеме, тој настап така си го гледам како поофицијален, пошто баш она концерт со луѓе, со сите тертипи што се вика. Отприлike така е некако. Дали сите тие откривања на тајни во музиката се случуваа да кажеме, дома, учиш ти од едниот, му покажуваш на другиот и обратно, или имаше и некои други кои што, да кажеме, беа некаква преломна точка за влијанија од други музичари тука? Да, ја сум проамерикански, значи, влијанието мое од американската музика, пред се, дали е рок н рол, джез, рок, whatever it is. Значи, како мал бев под доста влијание на таа култура, пред се. У комбинација со нашата балканска, која исклучително ја сакам и ја почитувам, од таму можеби ми дојде и она што го работи Леби Сол претходно, нели, некоја фузија на македонскиот етнос со разни модерни стилови, и Бизбес, нели, го почнаа пред тоа у продукција први да го прават тоа, без разлика. Некако, слушајќи ги сите тие мајстори како Херби Хенкок, Чик Кореа, Алан Холсворт, Пет Метини и уште миријада други артисти, мене тие ми се највака при срцето. Го открив начинот на импровизација, значи на творење нешто прва, значи нешто покомплексно од нормалната музика. И пошто бев у такви кругови, так тие влијанија мене ми помогнаа да почнам да се грабам во музичкиот живот. И едноставно, слушајќи ги тие македонски етно музики што се веќе беа преработени од некои бендови, па и изворна форма, кај мене се залепи некако, као дел од идентитетот тоа што го правам. Така да практично од првите мои чекори музички, секогаш била таа фузија на фолклорот и сите други останати правци. Така. Како успеваш со едно такво знаење твое, една таква виртуозност, како успеваш да бидеш едноставен, доволно комплицирана и доволно едноставен, кога, на пример, еве, обработуваш некоја македонска народна песна? Па, непишано правило. Дали се ставаш у една позиција на слушател кој што не е, нели, музичар, па покушаваш да не преискомплицираш на некој начин? Да, и тоа има свое. У првиот период на творештвото бев доста позаинтересиран да биде што покомпликувано и што поинтересно, нели, за самиот себе. Но како изминува времето, како созреваш како музичар, сваќаш дека и можеш да ги кажеш нештата со помалку зборови, символично, за да бидат не само да се допадне на конзумерот, него како таква да биде појасна и почиста у обликот, нели. Тоа е многу битно. Така да не може тоа, има кај некои луѓе природно се ствара, значи самиот старт знае, како да речем, што сака, тоа се ретки луѓе. Но има луѓе што природно, повеќето луѓе природно кроз еден процес на творење, зреење, искуства, негативни, позитивни, доаѓа до својот, тоа никогаш не заврши у суштина, но доаѓа до некое подобрување на својот креативен процес и поедноставување, но квалитетот да биде задржан. Камо на време прво било ова, а после се запишува. Тоа секогаш било така и останува до ден денес. Секогаш е прво увото. Апсолутно. Со Гаро, мислам на Гаро Џуниор. Да. Другиот ни е Гаравет. Да. Со Гаро свирите цел живот заедно. Да. Многу ме интересирало дали, бидејќи толку многу се познавате музички, дали покрај толку години музицирање и постигнување климакси заедно на сцена, дали со текот на времето ви е потребно сега многу повеќе време за да стигнете до една екстаза музичка, бидејќи толку многу имате свирено, или пак инстантно можете, поради долгото свирење, можете веднаш да влезете на фреквенција? У локин, дали е да. Фаза или контрафаза? Не знам, тоа е кај нас интересно е. Значи, имаме многу интересна комуникација музичка, така да спремни сме за све, човече. Мислам, нескромно кажано. Времето си го направило своето, значи, ја го познавам секој момент како треба да се дигне, да се спушти у некоја музика. Значи, доволно поглед да се контролирам, ако треба да се повлечам, што треба да кажам, дали да идам повеќе со импровизација или не. Па дури и хармонски, значи, сето тоа кај нас е у еден флуид постои и функционира беспрекорно. Дали кога работите заедно во студио, дали се однапред одредени улогите или не се знае кој инструмент ќе го фати, зависно од стварта, од сентиментот на стварта? Дали Од потребата, да. Дали некогаш е потребно, едноставно бара песната, он да го отсвири клавирот, а ти бубањот, или како? Види, Гаро исто е продуцент како јас, значи он е мултиинструменталист како и ти. Значи он совршено владее пијано, клавир, за бубање, нели, тоа што е. Едноставно, по потреба, значи, кога сме у студио, стално продуцираме заедно, значи, соработуваме, дали работиме на композиција за нас или за некој друг, или на некој проект, што е да е каква музика, константно сме заедно во музичките одлуки, значи, се дешава он да седне на клавир многу почесто него ја, ја понекогаш на перкашн и да снимам нешто за некоја негова ствар или за некој друг, ако е. Па и се дешавало и на сцената, на стејџ, значи, кога свириме концерт, усред песна, Гаро ќе стане, или ја ќе станам на бубањ, Гаро ќе седне на киборд и свириме, ја продолжуваме композицијата на тој начин, без припреми, нормално. Значи, изненадување, интересно, како се чувствуваме така, зашто да не? Дури имаме и планови за некои такви проекти, каде што си ги менуваме местата, нели, и другото. И со повеќе инструменти, така да, во секој случај, музичка игра, да. Кажи ми, Дики, у последен проект што ви е? Што работите во моментот? Па, неколку проекти се во тек моментално. Значи, работиме на нашиот нов албум со светски, ни гостуваат светски артисти од джез фјужн сцената светска, кои, меѓу другото, ни биле идоли како сме растеле, нели? И како сме развивале со нашиот музички пат, сме ги упознале дали на пат, дали преку други луѓе, како и така натаму. И во еден момент решивме со Гаро да направиме еден заеднички албум, значи авторски албум кој пола композиции се на Гаро, пола се мои, во кој ќе обединиме повеќе од нашите, па, не идоли, пошто музички примери, нивната естетика која ни е многу блиска, значи светски артисти, и од таа причина ги повикавме на нашите проекти. И тоа е во завршна фаза тој проект, кој ќе искочи по повод нашиот јубилеј 30 години, Devitan Brothers како состав. И од таа причина тој проект постои, така и го направивме. Исто така и Македонското срце, проектот со македонската традиционална музика има, доживува трет дел, работиме, значи, трет дел, моментално на тоа. Добро. Со уште интернационални гости и балкански, нели, интересни вокали. Дали би го правеле повторно на оној начин грандиозен на кој што беше, бидејќи јас сум свесен каков ризик е сето тоа, и што све треба да успее и колку да успее тој проект за да биде човек на нула, кога правиш еден таков грандиозен концерт. Па, тоа беше голем предизвик, не концерт. Да, апсолутно, тоа беше голем предизвик за нас. Можам да кажам, ја и Гаро бевме таму и менаџери, продуценти на сето тоа, меѓу другото. Затоа што луѓето гледаат само на сцена, се свири, се пее. Меѓутоа, позади тоа, тоа се Не бе, предизвик беше, 6 месеци работа, тоа се организации, организации. 30 луѓе само да ги ставиш у еден термин да дојдат во едно место, е предизвик, пошто секој има своја агенда, секој работи. Од обезбедување до сите други стратешки инфраструктури и стадиони, самиот стадион беше за прв пат експеримент дали ќе издржи толку луѓе. Имаше такви, нели, конверзации, дали ќе може што да се направи за прв пат. И за нас беше, можеби не бевме свесни колкав предизвик е тоа. Пошто па изгледа затоа сте го правеле, затоа што тоа и сега звучи као невозможна мисија. Се е возможно, но прашање на волја, на добра волја, нели? Музичка фамилија, се е тоа окей. Некои работи, нели, некои врати се отвараат, но многу рано вие двајца се одвоивте, да кажам, некако од гнездото, правејќи ја Tavitian Brothers. И дали знаете колку концерти имате направено како Tavitian Brothers? Па, Гаро е доста поревносен у тоа со статистики, али мислам дека над 500 концерти сцена се има направено, што Европа, што свет тука, што тука, па и на Балканот, нели, земјите на поранешна Југославија. Има многу концерти, но не, ја никогаш не сум бил фан на статистика, значи колку концерти имам, колку, не знам, што сум направил, награди, песни, нешто, тоа не ми е, мислам, супер е тоа, но не е за мене некое мерило на артист. Она што е битно или важно е колку искрено работиш, колку добро работиш и кој те конзумира, дали имаш релевантна публика на која се обраќаш. Значи, тоа се трите работи кои се доста круцијални за еден артист. Мене лично секогаш ме интересирало дали некогаш, или еве, ќе прашам, зошто нема многу активност, соработки вон Tavitian? Затоа што си музичар кој што секој бенд би го посакал. Дали си презафатен со проектите на Tavitian Brothers? Дали случувањата или моменталниве други бендови не се нешто со што резонираш или не те инспирираат? Не, не, тама работа. Не, во секој случај. Баш ме интересирало онака, затоа што, па, обично во Македонија секој свирел со секого. Да, да. Значи, еден музичар свирел у 10 бенда. Добро. А тука не гледам, некако сте чисти. Па не, види, мојата работа си ја делам на продуцентска и креативна и изведувачка. Она што сум го изведувал цел живот било кроз проекти што сум ги замислил јас и формациите или бендови со кои што сум работел. Сум соработувал со многу артисти, сум гостувал на многу бендови и поединци, повеќе од 100, 200 има можеби снимци, кај што сум гостувал. Значи, но пред се, некако таа соработка била продуцентска. Дали гостувам со некој пијано соло, свирам, учествувам како аранжер или како продуцент на композицијата, или снимам вокали, у сите тие својства сум се појавувал. Значи, повеќе, можеби имаме над сигурно 100, 200 соработки такви, дали тука, така и интернационални. Значи, За интернационални знам, тоа не прашувам. За, така за македонски бендови прашувам, секогаш сум бил отворен за соработка на тој левел. Сега да бидам дел од некој друг бенд, веројатно не сум имал време нит простор како да го направам тоа од аспект на логистика. Значи, а далеку тоа да не сум сакал, дека не мислам дека некој е добар. Апсолутно ги почитувам малтене сите музички појави во земја. Со тоа што ја лично си имам вкус, што ми се свига, што е поблиско до моето срце, нели, нормално. Али сите ги почитувам и ги сакам, апсолутно. И сум отворен за соработка секој време. Да кажеме да добиеш сега една мелодија, народна мелодија, и да треба да ја аранжираш. Да. Прво ќе идеш на Voicing in Forte или на Upper Structure? Ќе идеш на мелодија или ќе идеш на ритам? Инстинктивно, прво, како ти оди срцето? Не, не користам Voicing Forte и Upper Structure како таков. Значи, природно, прво го слушам у себе. Значи, слушам мелодијата у себе и она природно ми развива музика. Таа музика после јас ја расчленувам на некоја техника voicing што ти ја спомна. Значи, прво е исконското, значи музиката, што од тебе излага, како ја хармонизираш у глава, како ја слушаш. Значи, ако не ја слушнам у глава музиката, не можам да ја преведам на инструмент. Мора тука да ја слушнам прво. Е, сега, кога ќе ставам три чекори први, после само самиот инструмент ти помага, знаеш, некој друг инструмент или нешто, после се развива само од себе. Но иницијалната идеја или капезла мора само од себе да искочи. Најчесто така. Да. На крај ќе се сложиш со мене дека на крај мора да постои еден процес на дедукција, на исклучување канали, да видиме што е вишок. Од тој хаос, за да направиш една форма. Дефинитивно, тоа е прочистување, нели? Значи, од сите тие информации да дојдеш до тоа. Ја имав можност да слушнам, пред да биде готов скроз, финалното на Евровизиската од Каролина. Добро. Каде што се имаш. И после ја слушнав пречистена. И тоа сватив дека тука морало да има еден процес на дедукција. Да, сигурно. Тоа е, па, јас го имам тој процес секогаш. Сите го имаме тоа, значи, зависно од кој тип на проект се работи, употребуваме различна етика, нели? Се разбира. Не можеш у джез, у рок и у оркестарска музика да размислуваш како поп формат, нели, што треба 3 минути, поедноставно, се обраќаш на одредена публика и така натаму. Значи, одма ги шифташ мерилата како треба тоа. И така да и тоа беше дел од тие размислувања. Значи, да, се бара секогаш, нема правила, не е правило ни у поп музиката дека нештото мора секогаш да е едноставно, но најчесто е. Значи, нема правила. Имаме денес Джейкоб Колиер, кој со своите, не знам, екстремно комплицирани аранжмани е хит, но секогаш има исклучоци. Секогаш има исклучоци. Имаш од Фреди Меркјури до, нели, Принс, значи тоа се исклучително комплицирани. Тука у Македонија, знаеш кој беше што налага како да биде аранжманот? Не, кој? МКЦ трпи до една гитара. Добро. Тројка да свират. Втора гитара е хаос во таа сала. Да, да. И одма имаш чекај. Значи, ти свири тука, па ти не две гитари. Е, па гледаш, значи, условите ни диктираат како да, нели, што можеме, што не. Еве, ние сме сведоци, Битлси нааму, студијата не била подобра него сега што се продукцијата. Бубањот сигурно не звучел подобро тогаш него сега, како може да го снимиме. Но таа песна, таа магија што ја носи денес, ни една песна ја нема. На многу песни Motown со еден микрофон со еден микрофон. Бубање. Така, она ambient имаш. Да. И сето таа магија се случува со еден, значи нема продуценти што викаат мора компресија, мора 100 канали, не постои тоа. Али постои искрена желба, музика, продукција. Дури има луѓе што фаворизираат, значи светски продуценти, сакам грешката да остане, сакам вака да биде така. Остави ми ја таа, не ми го чачкај тоа, молим те, вака да биде. Јас сум видел продуценти кои што, или тонци, да, за лајв, за концерт, каде што го имаат најдобриот миксер и се е флет. Да. Не чепка ништо. Вика тонот нека му биде во прсти, нека му биде во гласот, во однос со микрофонот. Он нека го направи сам. Жиците, пикапот, какво појачало користи, тонот да си го направи самиот бенд. А вика, овој миксер го гледаш колку, и знаеш колку кошта? 50 инженери го правеле, па валјда направиле нешто што да, треба, нешто добро, да. Ако по дефолт да е добро. Да, има, овие светски продуценти имаат често оние подкасти и вика најдобриот миксер оној кај што не треба да чачкаш многу. Значи самиот старт, работата, контентот што го имаш е веќе толку добар што треба само минимум да, ако почнеш многу, тоа значи дека има доста работа. Едно повлекви друго. Да, значи тоа и ние кога свириме, како вака звучиш, како, значи, тонот е во рацете, у годините работа и у природната енергија што имаш. Кога ти кога исклучиш си гитара, значи одма знам Принц како се понаша и која е енергијата што добивам од него, од мене, од Гаро, ме разбираш? Тоа е твојот код што ти го имаш, едноставно. Тука е твојот саунд, не е у техниката. Тоа само е тука да ни помогне, малце да не подобри, зависно од што треба да работиме. Значи, основата е у тоа. А дали рапуеш, дали си, не знам, свирач или композитор, истото е тоа, енергијата што даваш, искреноста, текстот, како го кажеш, со која интонација, како свириш, сето тоа е комуникација, чуеш. Тоа е така, тоа е најбитно. Дики, многу ти благодарам што дојде да си направиме муавет. Задоволство ми беше, човече. И се надам ќе се видиме за други работи. Благодарам многу, поздрав од тебе и твоите гледачи и се најболе за Фала ти.